Присуство на адвокат и задолжителен адвокатски печат во постапки кои се од суштинско значење за граѓаните, за идентични трошоци кои се предвидуваат и кои се наплатуваат само за нотарска услуга. Ова го предвидува новиот предлог закон за нотаријат. Со новиот закон за нотаријат се укинува нотарскиот акт кој им беше наметнат на граѓаните како задолжителен за повеќе правни состојби. Во оставинската постапка задолжително е учеството на адвокатот во својство на полномошник на учесниците во постапката. Тоа значи секој лице кое што ќе учествува во оставинската постапка, односно во постапката за распределување на имотот на определено покојно лице, треба да има свој полномошник адвокат. Тоа може да биде еден адвокат за сите учесници или секој учесник поединечно, зависно од нивните правни интереси. Во однос на трошоците, по однос на таа постапка, како и останатите постапки, од вкупните трошоци кои учесниците ќе ги платат согласно тарифата, половината одат на сметката на адвокатот. Тоа со други зборови би значело од вкупните трошоци кои граѓанинот ќе ги сноси во постапката, добива поголема правна услуга со иста или нешто пониска цена, односно понисок износ од оној кој што во моментот постои. Освен оставинската постапка која нотарите ја извршуваат како повереници на судот, учеството на адвокатот е задолжително и при составувањето на приватни исправи со вредност над 10.000 евра. Овај закон, вели Главинче, прави обид за елиминирање на надриписарството. Тоа е при изготвување на платните налози или предлози за донесување на решение со кои се дозволува присилно извршување. Постапката, како и досега, ја спроведува нотарот, меѓутоа за сите платни налози треба да има адвокатски печат, како и на приговорите на истите. Иземени од оваа група се комуналните услуги до 2000 денари, тоа се сметките за комуналните сметки, како и сметките за користење на топлинска и електрична енергија до 6000 денари. Сите останати треба да бидат составени од адвокат. Овој закон прави обид, се надевам, успешен за елиминирање на надриписарството. Во моментот постојат правни субјекти, книжарници, киосци, правници кои што останале, кои што немаат работен однос, и ред други категории на граѓани, правни и физички лица кои што даваат правни услуги, составуваат договори, подпишуваат изјави, пишуваат жалби, платни налози, приговори на платни налози и така натаму. И на тој начин, надвор од законот, без оданочување, без влегување во вистинскиот правен систем на државата и во правосудството, земаат дел од обемот, односно од надлежноста на адвокатурата. Со воведувањето на законот и задолжителното учество на адвокатот преку адвокатски печат и адвокатски подпис, можноста од надриписарство се сведува на минимум. Судската пракса покажала дека голем број од постапките кои биле водени кај нотар завршиле во судот како резултат на определени недостатоци во информирањето на граѓаните за нивните права и можност кој законот ги нудел. Знаете, секоја фела пред се го штити својот предмет на работа. Нотаријатот, односно нотарската комора, иако делумно учествуваше и со определени забелешки во однос на останатиот дел од текстот на предложениот закон, даде своји аргументи кои се спротивни на аргументите на адвокатската комора. Тоа е легитимно право. Нотарската комора ги штити нотарите и своите интереси, како што адвокатската комора ги штити адвокатите и своите интереси. Мислам дека законодавецот најде некое компромисно решение, имајќи во предвид дека имаше околу 1000 амандмани кои што сугерира определени измени на законскиот текст, барем она што го следевме преку средствата за јавно информирање. Она што нотарската комора го истакна дека постои опасност од зголемување на трошоците за граѓаните и од комплицирање на постапката, мислам дека сега со овој предлог, со овој усвоен закон веќе како аргумент отпаѓа, бидејќи предвидено е во рамки на истите трошоци учество на адвокатот, а од самата награда која што нотарот ја добива, адвокатот да се исплаќа. Тоа би значело дека граѓанинот, односно секое лице кое што ќе се јави кај нотар или кај адвокат, нема да биде оптеретен со дополнителни трошоци. Туку напротив, за истите или нешто пониски трошоци со оглед на најавените корекции на адвокатската и нотарската тарифа, да добие поквалитетна и, да, така речам, поуспешна услуга и кај нотарот и кај адвокатот. Според Главинче, крајниот ефект од новиот предлог закон за нотаријат би бил подигнување на правната култура кај граѓаните, правната сигурност, а пред се квалитетот на правните услуги.